По јавните препукувања, денеска смирувачки тонови од коалицијата Вреди. Четворицата претседатели на партии вечерва ќе седнат на заедничка маса и ќе пробаат да се договорат за настапот на локалните избори. Имаат разбирање и за зајадливите коментари што ги дадоа едни за други. Во психологија има еден феномен кога устата побргу зборува отколку мозокот, додека мозокот процесуира. Се вика како феномен лапсус лингве. Мислам дека господинот Билали повеќе немаше намера лошо да мисли, он дека нула е Алијанса за Албанците, туку повеќе тоа го кажа како не ги стави зборовите баш како треба во реченицата. Се надевам дека и мислам и сигурен сум дека нема лоши намери. Континуирано има комуникација. Се надевам дека работните групи ќе продолжат да изнајдат најдобро можно решение, што нема да биде фрустрирачки или, да речам, демотивирачки за партиите кои што се дел од ВЛЕН. И Касами се надева дека ќе се постигне договор за заеднички настап на изборите, затоа што смета дека така ќе добијат најмногу. Ќе има неколку опции, но како и да е, мислам и се надевам дека денеска ќе биде, нели, последниот ден, односно состанок каде ќе се дефинираат овие дилеми во рамките на дебатата за локалните избори. Јас сум убеден дека ВЛЕН и на локалните избори ќе оди заедно и тоа што го покажавме на парламентарните избори ќе го покажеме и на локалните избори и конечно ќе успеваме да ги добиваме и општините и да ги водиме успешно. Пред неколку дена Изет Меджити од Демократско движење побара од Таравари да избере страна, порачувајќи му дека не може да биде дел од коалицијата и да преговара со Али Ахмети. Конфликтот изби околу прераспределбата на добитните градоначалнички и советнички позиции на изборните листи.